На Универзитетот Гоце Делчев во Штип во организација на Правниот факултет и клубот на оратори Росра Ветера, вчера вечер во мултимедијалниот центар се реализираше осмата ораторска вечер. Како оратори беа пријавени 20 учесника, од кои комисијата селектираше 12. Добриот збор и убавиот збор ја кажуваат совршеноста на умот, а работата и чесноста ја покажуваат совршеноста на срцето. И двете произлегуваат од благородноста на душата. Почитувани студенти, дозволете ми во оваа прилика да ги отворам ораторските вечери на Правниот факултет и на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. На осмата ораторска вечер победи Теодора Новковска, која имаше импозантен говор за проблемите со кои се соочува македонското здравство. Таа јасно ги потенцираше проблемите на родилките и на бебињата во нашето здравство, а за ораторскиот говор, како првонаградена, доби 12.000 денари. Мојата мајка е како цвет. Мојата мајка е најубава на свет. Таа е нежна и мила како свила. Ако ја прашате мојата мајка, која впрочем седи овде, колку пати ја добила оваа рима низ годините, несомнено ќе ви одговори многу пати. Но ваква песничка со која децата ја искажуваат својата љубов кон мајките, за жал нема да добијат 163 родилки кои минатата година ги изгубија своите новородени чеда. Десетици деца пак нема кому да ја напишат песничката и ќе бидат тажни и осамени на својот прв училишен ден, бидејќи нивните мајки искрвариле до смрт на породилниот стол или добиле инфекција од болничка бактерија во 21. век. Второто место на ораторската вечер му припадна на Лазар Тасев, кој освои награда од 9.000 денари, а трета беше Љупка Трајкова и освои награда од 5.000 денари.